Државниот завод за ревизија годинава објави ревизорски извештаи за 9 општини. Констатацијата е дека ниту една третина од локалните самоуправи не работат домакински. 31% изразени се мислења без резерва, значи позитивни мислења, 23% се мислења со резерва и 46% од мислењата се недоволни мислења. Ревизијата на општините е за 2021, а токму во октомври таа година се одржаа локални избори. Тоа ги става во комотна позиција актуелните градоначалници, бидејќи забелешките се пред се за нивните претходници. Таа е предизборната година. Наодите на ревизијата се однесуваат за периодот пред јас да видам градоначалник. Ревизорскиот извештај е за периодот на теутарифи. Локалната власт се смени во 2021, но колку сега се управува одговорно со општинските каси? За домаќински не знам, а за неправилно да. Многу наопаку работа. Да бидат за народот. Општина Тетово. Дом на безмалку 85.000 жители. Во 2021 година, локалната власт собрала само половина од приходите што ги планирала. Привремено вработила многу повеќе лица од што и фалат по систематизација, а градежна фирма добила тендер од 250.000 евра без проектна документација и дозвола за градба. Заклучоците се на Државниот завод за ревизија. Поголемиот дел од таа година градоначалничка е Тегута Арифи од ДУИ, која и одговорила на дел од забелешките во извештајот. Ревизорите не и прифатиле ниту една. Но една од забелешките на ревизорите важи и за неа и за незиниот наследник, Билал Касами од Беса. Бидејќи општинската каса е блокирана од 2014 година, градоначалникот е обврзан со закон да прогласи така наречена финансиска нестабилност. Сепак, и актуелниот градоначалник вели дека нема потреба за такво нешто. Општина Тетово е меѓу ретките, односно меѓу четирите општини на ниво на државата кои се пријавиле за објава на општински обврзници. И во тој дел, значи, ние веќе сме во завршна фаза каде што ќе го изменаџираме, односно ќе го намалиме општинскиот долг за повеќе од 4 милиони евра. Но сметката останува блокирана. Значи, тоа е времено и за брзо време, значи тоа ќе се решава. За 2021 општината имала систематизирани 494 работни места, но само 352 биле редовно вработени. Дупката се пополнувала со лица ангажирани со договор на дело, ама наместо 142 лица колку што е разликата, до крајот на годината биле ангажирани 406 лица за најразлични потреби, како на пример и готвач во детски градинки, без доказ за исполнување на условите. Тоа, општинската каса ја чинела околу 615.000 евра. Интересно е што бројката на лица со договор на дело најмногу пораснала во август и останала до крајот на годината, иако последните 2 месеца општината ја презема новото раководство. Ние бевме во првите месеци на скенирање на ситуацијата. Не можеме на сите луѓе да им кажеме од утре си одите дома. Но тоа што е сегашна реална ситуација, општина Тетово во моментот нема повеќе од 20 луѓе со договор на дело. И тоа се воглавном експерти кои се надворешни, кои требаат по одредени области. Меѓу другото, според државната ревизија општината го испуштила од раце и работењето на комуналното претпријатие, кое е второ по задолженост после општината. Касами најавува трансформирање во јавно-приватно партнерство на 3 дела. Приватна компанија која ќе менаџира со отпадот, истовремено ќе ги наплаќа фактурите за одржување јавни површини и за вода и канализација. Како и Тетово, така и Скопската општина Кисела Вода добила неповолно мислење од ревизорите за работењето во 2021, односно за последните 10 месеци од мандатот на Филип Темелковски од СДСМ и првите 2 од мандатот на Орце Георгиевски од ВМРО од ДПМНЕ. Согласно процедурите, забелешки на извештајот поднесувал Темелковски, но ревизорите и не му прифатиле ниту една. Според последниот попис, тука живеат околу 62.000 граѓани. Иако помалку од Тетова, сепак и Кисела Вода во континуитет ангажира лица за вршење редовни работни задачи преку приватна агенција за вработување. Во 2021 на платен список на таков начин биле 82 лица,
од кој дел без соодветно образование. Тоа било трошок од околу 300.000 евра. Актуелниот градоначалник Орце Ѓорѓиевски од ВМРО ДПМНЕ вели дека го намалил бројот на редовно вработени за 20 лица, а на привремено ангажираните за 40. Во минатото биле, мислам дека околу 150, сега се околу 130 редовно вработени. Споменав дека договорци на дело кои што не доаѓале на работа, а земале плата, сега одговорно тврдам дека нема ниту еден таков случај во нашата општина. И во Кисела Вода се градели и реконструирале патишта без соодветна документација, како на пример оваа улица на Теферич. Изминативе 2 години, исто така, за разлика од минатото, водиме сметка во однос на запазување на овие законски обврски. Може да гарантирате дека ниту една улица или патишта не се направени без одобрение за градење? Јас тврдам дека најголем дел од улиците кои што се работат во моментов, за сите имаме потребна документација. Пак ќе ви споменам. Сепак не за сите. Значи, ќе морам да го проверам ова детално, но можам да гарантирам дека за сите проекти нам ни треба за апликација кога поднесувате вие. Основна работа која што треба да имате за апликацијата ви е проект. Друг интересен наот од ревизија во 2021 година во Кисела Вода е што за реконструкција на спортска сала фирмата избрана за најповолен понудувач како потврда за способност користела референца од физичко лице, за кое пак нема докази дека ги исполнува потребните услови. Ѓорче Петров пак е општина со 45.000 жители. За 2021 и оваа локална самоуправа добила неповолно мислење од ревизорите, а тогашниот градоначалник Александар Наумовски од СДСМ не доставил никакви забелешки на извештаите. Меѓу другото, Државната ревизија утврдила дека општината немала назначено сметководител. Околу 165.000 евра потрошила на консултантски услуги и овде, како и во останатите општини, привремено се ангажирале лица од кои дели на раководни позиции. Општината во 2021 потрошила 12,5.000 евра на гориво, кое се точело и по работно време. Не се изготвувале налози за користење на службените возила, а верна картичка им била достапна на лица кои не биле овластени да располагаат со неа. Кадарот на ВМРО ДПМНЕ, кој сега е во градоначалничката фотелја, Александра Стојковски, вели дека поправил дел од работите. И ние да вносевме целосно нов правилник за користење на службените возила, во која јасно се прецизираат начините на користење на возилата. Како прво, имаме одговорно лице кое што е задолжено за сите возила и сега по најново, за да дополнително се заштитиме, мислам дека пред месец дена од прилика, поставивме GPS уреди на самите возила со цел да спречиме злоупотребата за движење на возилата надвор од она што има работна врска или надвор од територијата на општина Ѓорче Петров. Но токму овој градоначалник беше дел од функционерите кои на почетокот на годинава 360 степени тајно ги провери како ги користат службените возила. Стојковски го земаја од дома, иако живее на помалку од 1 километар од општината, а службеното возило се возеше за неслужбени потреби по работното време. Тогаш како го коментирате ова кога наши колеги ве детектираа вас како ве зема службен автомобил? Службено возило може да ме земало во тек на извршување на моите работни обврски. Не сум го користел. Значи бевте релативно близко до општината. Па видете вака, не ме сликале, на пример кога сум одел пешки, каде што најчесто и сум одел во општината Ѓорче Петров и претпоставам дека подолго време сум бил следен, затоа што тоа возило го користам исклучително ретко. Општината во 2021 нетранспарентно давала парична поддршка од буџетот на спортски клубови, културни манифестации и други проекти, а дел од нив не доставиле извештаи за искористените средства. Изготвивме нов правилник кој што помина на седница на Совет негде во месец јуни, мислам дека беше, огласно на кој ние ќе се распишеме јавен оглас. Сите ќе имаат можност спортски здруженија да аплицираат на тој јавен оглас, соодветно на одредени критериуми кои што се поставени како државни успеси, дали се работи за индивидуални спортисти, дали за колективни спортови, ќе може да добијат соодветен финансиски надомест колку имаме планирано во буџетот како средство. Актуелниот градоначалник вели дека привремените вработувања се сведени на 18 луѓе, и тоа за возачи и оператори на машини, како и за замена на вработени кои користат породилно отсуство. Ова се само 3 од 9 општини кои за 2021 ги скенираше Државниот завод за ревизија.
Оттаму велат дека останати генерални слабости кои се провлекуваат кај речиси сите општини се пропусти во буџетирањето, ненаплата на такси и даноци, презадолженост и така натаму. Но освен што нотираат, ревизорите на сите им даваат и препораки како да се коригираат. 34% од препораките не се спроведени, 39 се спроведени, 9 се делумно спроведени и 8 препораки се во тек. Ова што кажува? Ова кажува дека фактички состојбите кои што се утврдени и во претходниот период, значи претходните години се провлекуваат, значи одреден дел, еве 44% се провлекуваат со години и години. Од 9 општини, извештаите за вкупно 5 завршиле во обвинителство. Како што дознаваме, станува збор токму за општините Тетово, Кисела Вода, Ѓорче Петров и дополнително Арачиново и Карпош. Од ревизија велат дека соработката со обвинителството е подобрена. Известуваме по однос каде што ние сметаме по одредени точки, значи тоа не се сите целиот извештај, значи по одредени точки каде што сметаме дека постојат индиции за каде што има незаконско работење, а кое што би било од интерес за нивно понатамошно постапување. Од јавното обвинителство потврдуваат дека ревизорските извештаи се примени и распоредени во надлежните обвинителства, каде се прават проверки на наудите. Но нагласуваат еден аспект. На последната средба со главниот државен ревизор, јавниот обвинител на Република Северна Македонија ги поттикна ревизорите уште пред изготвување на конечниот извештај да ја користат можноста предвидена во членот 35 од Законот за државна ревизија, кој предвидува дека доколку овластениот државен ревизор при ревизија оцени дека субјектот на ревизија сторил прекршок или кривично дело, должен е веднаш да ги извести надлежните органи. Ова во иднина значително би го забрзало постапувањето во однос на констатираните незаконитости. Соработката меѓу двете институции, која досега дала мали резултати, е од голема важност за парите на граѓаните да се трошат за јавно добро, а не да завршуваат по приватни џебови.